Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денес имам можност да ја посетам компанијата Brainchild и непосредно да се запознаам со модерното и еколошкото производство на спортска опрема наменета за водените спортови, или поточно опрема која се користи за сурфање на водени површини, и на англиски wing foils and kite surfing. Бев запознаен со еден од најмодерните и најефикасните процеси на производство, кој на еколошки начин интегрира високо технолошки материјал и креативен дизајн во финалните производи. Brainchild е ново формирана, прогресивна и амбициозна компанија која својот развој го планира во нашата земја, што е потврда дека нашата земја има атрактивен и стимулативен економски амбиент со јасна и предвидлива правна рамка која создава доверба и сигурност кај инвеститорите и ги охрабрува за проширување на нивните производствени капацитети. Brainchild веќе од оваа година планира основање на две компании, од кои една во делот на производство, а другата во делот на активности за истражување и развој, со вкупна вредност на инвестицијата од 13,5 милиони евра, овде токму во Битола. Вредноста на планираната инвестиција во производство е 11,5 милиони евра, ќе отвори некаде приближно 275 нови работни места во наредните 5 години, а со проектирана цел за цели 10 години да се реализираат околу вкупно 530 вработувања. Во делот на истражување и развој, што е значително битно, Brainchild планира инвестиција од 2 милиони евра и создавање на околу 35 нови работни места, кои секако ќе дадат шанса на граѓаните од Пелагонискиот регион да го искористат и унапредат своето знаење низ работните процеси кои развиваат и креираат дополнителна конкурентна вредност на финалните производи. За реализација на инвестициите, компанијата веќе има обезбедено градежни парцели во индустриската зона Жабени и во моментот сме во фаза на завршување на договорот за државна помош согласно Законот за контрола на државна помош. Со реализација на оваа инвестиција уште еднаш се покажува дека како држава имаме изградено реален капацитет и услови за поттикнување и реализација на нови инвестиции во делот на приватниот сектор, кои отвараат нови и добро платени работни места, кои откриваат нови хоризонти за развој и секако надоградба на работни вештини и знаења усогласени со потребите на високотехнолошките процеси на производството. Благодарам. My name is Ralf Krösel. I'm the CEO of the company Brainchild Production, located here in Bitola. And we are a company dedicated to wind-driven sport articles. We try to revolutionize the sport industry with ecologically friendly and sustainable products in combination with the highest range of technology available in the industry. I'm a German citizen. I have been building production facilities around the world in many different countries, Ukraine, in Asia, in China. But we found that we would really like to get production back to Europe because this is our main market. And Macedonia is really in the heart of Europe. We see massive potential in that little country, but with very dedicated workforce. We have a great support from the government, and everything we try to achieve over here, everything we have already achieved in our laboratory is looking very promising, very good. We have achieved our goals, and the next step is to move on to the industrial zone at Žabni to establish a facility, 10,000 square meter, trying to get at least 400 to 500 employees into that facility, to be in the position to lead the windsurfing and wind-driven sport article market.